Со 9,5 милиони денари Зрновци го решава проблемот со наводнувањето на земјоделските површини. Ќе се градат два помошни канали и три каскади на река Зрновка, со кои ќе се наводнуваат над 300 хектари земјоделски површини со раноградинарски и житни култури. Се работи за главни помошни канали за наводнување. Едната виничка вада со должина од околу 1450 метри се протега на патниот правец село Зрновци кон општина Виница и вториот помошен канал, село Зрновци кон село Мородис во должина од 850 метри должина. Проектот се реализира со поддршка на Центарот за развој на ИПР. Денешното потпишување на договор е финансирано во рамки од Програмата за рамномерен регионален развој 2022 година со индикативно планирани средства за 2023 година. Средствата се обезбедени од Министерство за локална самоуправа преку Бирото за регионален развој, 9 милиона и 400, и остатокот од 36.000 е кофинансирање на општина Зрновци. Изградбата на овие каскади се од исклучително значење за Зрновци, каде главната дејност на населението е земјоделие. Ова е од големо значење, овој проект, за жителите, за земјоделците во општина Зрновци, имајќи во предвид дека покрај земјоделската дејност како основна, останатите фамилии се бават и со дополнителна земјоделска дејност. Побрза динамика, поголем проток на количеството на вода, заштеда на водата и полесно обавување на земјоделските работи во самите површини. Договорот за изградба на каналите и каскадите е потпишан денес, а истите целосно треба да бидат завршени до август.